Вокално-инструменталниот состав Стихири денеска во просториите на Струмичката галерија ја промовираше својата прва авторска песна и видеозапис. Станува збор за номерата Климентова песна. Видеозаписот на песната е снимен во манастирот во Водоча. Вокално-инструменталниот состав Стихири е формиран претходната година при Струмичката епархија. Составот брои 25 членови и се состои од вокална група, хор на возраст од 7 до 16 години и оркестар кој што е составен од најразлични инструменти, жичани, ударни, дувачки инструменти, пред се тоа се народни инструменти кои што ја негуваат народната музика и имаме наплив од црковни елементи. Нашата прва песна, Свети Климентова песна, ја одбравме пред се за да го восфалиме нашиот патрон, патронот на овој состав, Свети Климент Охридски, бивајќи он и татко на нашата црква. Песната настана како идеја да почне да се промовира сѐ повеќе и составот, исто така и да се специјализира во својот домен, така што ќе направиме нешто авторско, ќе почнеме со нешто свое. И така настана и песната. Песната е допринос, е идеја и исходот на целокупната работа на сите деца во составот, вклучувајќи ги инструменталистите од оркестарот и пеачите во хорот. И тоа е наше заедничко дело, плод на едно жртвувано лето, можам да кажам, бидејќи пробите ги државме во летниот период, баш тогаш кога повеќето се на распусти. Стихири е составен минатата година при Струмичката епархија и се состои од 25 членови, вокална група, хор и оркестар.